дека македонците во Република Србија имат снага да се обединат околу исти идеи, да се обединат околу една единствена листа која имам чест да ја претводам. Постоиме како национални сојуз веќе 15 години, работиме многу, работиме спрема некој добро, спрема некој не така добро, ја ви сакам да ви уверам дека сите македонци во Република Србија вредат и може да придонесат да се уште подобро и уште по-квалитетно работи и да се отворуват уште по-големи инициативи. Тоа од секогаш можеме само и исклучително заедно и затоа додека тоа закон ми дозволуваше, листата и носеше име македонци заедно. Во овој пат листата ја носи до носи моето име, колегите од Републичките комисии да подобрат и воде са како и тоди гласањето. Моја да ви се заблагодарам и како што програмата која ви ја представи уште пред два месеца на сите вас носи име со разговор, договор, се надевам дека